Единицата за спроведување на проектот за локална и регионална конкурентност, финансиран со грант од Европската Унија, го објави повикот за изразување на интерес за инвестиции на подгрантови во инфраструктура, поврзана со туризмот и поврзување во дестинации, на кои општините и центрите за развој на планските региони може да аплицираат за компонентата подгрантови за инфраструктурни инвестиции. За ваков вид на подгрантови, побараните средства изнесуваат за поединечен барател до 1 милион евра или за партнерство помеѓу двајца или повеќе баратели, интегрирани подпроекти до 3 милиони евра. Во рамките на ваквите подгрантови, како баратели, Општина Кучани ќе кофинансира 10% од износот на побараниот подгрант во парични или непарични средства. Центарот за развој на Источниот Атлантски регион во партнерство со Општина Кочани и Општина Штип аплицира за овие средства со проектот Планински велосипедски рај, со кој се предвидува изградба на пешачки и велосипедски патеки, како и реконструкција на стар објект и адаптација во планинарски дом и паркиралишта на Пониква. Општина Кочани се обврзува да обезбеди кофинансирање во износ од близу 75.000 евра, што е 5,87% од вкупната вредност на подгрантот, кој изнесува 1.276.317 евра, истакнува градоначалникот Ратко Димитровски. Со изградбата на пешачки и велосипедски патеки, како и со адаптација на зграда во планинарски дом и доуредување на паркинг просторот на Пониква, овој дел од Осоговските планини ќе биде подостапен до туристите и љубителите на планинските спортови.